Нема да се претпостави зошто Холивуд го снимаше филмот „Мандолината на капетанот Корели“ на Кефалонија. Тука има природни убавини кои можат да ѝ конкурираат на Пенелопе Круз. Станува збор за села во пастелни бои, совршени плажи и вода која сјае како дијамантот на надежта. Кога станува збор за локации за снимање, оваа е прилично импресивна. Животот овде е фокусиран во малите градчиња кои се распоредени по брегот. Има повеќе локации вредни за фотографирање и снимање, како и прекрасни рушевини на кои треба да им обрнете внимание. Голем хит се и езерото Мелисани и пештерите Дрогарати. Покрај разгледувањето на природните убавини, најдоброто нешто на Кефалонија се плажите. Од големи плажи со изобилство на спортови на вода, до мали изолирани песочни плажи. Овде има сѐ што ќе посакате. Што се однесува до рестораните на островот, тие се фокусирани на сервирање на вкусната храна покрај морето. На Кефалонија се ужива во оброците, бидејќи тоа е период од денот за друштвена активност, а не само обично надополнување на енергијата. Ако сакате да ручате како локалните жители, нарачајте си мезе во баровите или таверните крај морето. Нештата се подеднакво релаксирани и во текот на ноќите. Ова е место за пријатни разговори под осветлувањето од цвеќите. Затоа треба да порачате добар оброк, неколку чаши домашно вино и да имате пријатно друштво. Ако сакате нешто посилно, секогаш можете да нарачате неколку чашки узо, локалниот жесток пијалак.